Водата во Кочани не вреди исто за сите. Институциите на општината, односно оние чиј основач е таа, ќе плаќаат поевтино, само по 10 динари за кубик, одлучи Управниот одбор на претпријатието. Поточно за општинските основни училишта, општинските средни училишта, детската градинка, библиотеката и отворени граѓански и универзитет за трајно, за доживотно учење, Манасие Парлапат. Ова практично значи дека секоја година во буџетот на Водовод ќе се слеваат околу 1,3 милиони денари помалку. Како ова ќе влијае на работата на претпријатието? Што нема да биде финансиски товар за редовното работење на комуналното јавно претпријатие, а од друга страна, она што го правиме како ребаланс на буџетот за тригодишно ниво, околу 3,5 милиона на некои од изминатите седници, ќе биде отприлика за таа бројка релаксирани и овозможено да овие институции ги плаќаат редовно. Одлуката на Управниот одбор треба да добие поддршка и од советниците. Доколку се усвои, нејзината примена ќе почне од 1 јануари наредната година.